Од вкупно осум парцели, колку што беа понудени со 28-та објава на Општина Кочани за отуѓување на градежно земјиште, сопственост на Република Македонија, се продадоа вкупно четири. Од нив една градежна парцела е со намена за индивидуално домување, со површина од 420 метри квадратни на улицата 13-та македонска бригада. Две градежни парцели се за лесна индустрија и мало стопанство со површина од 1557 метри квадратни, односно 1587 метри квадратни во местноста Драчевик и една градежна парцела со површина од 950 метри квадратни на локалитетот Пониква. По оваа продажба се очекува на сметката на Општина Кочани да стигнат околу 256.000 денари, што е 80 проценти од вкупната уплата на најповолните понудувачи на електронското јавно надавање. Преостанатиот дел од средствата се префрла на сметката на буџетот на Република Македонија. Инаку на 28-та објава за отуѓување на градежно земјиште, сопственост на Република Македонија, што ја распиша Општина Кочани на 15 ноември минатата година, беа понудени вкупно осум градежни парцели, од кои три за индивидуално домување, три за лесна индустрија и мало стопанство и две за изградба на викендички. Во план е наскоро Општина Кочани да ја распише и 29-та објава за отуѓување градежно земјиште, со која исто така ќе бидат опфатени парцели за индивидуално домување, за лесна индустрија или мало стопанство, како и за изградба на викендички во рамките на локалитетот Пониква.